Во високиот дел на Осоговијата, на реката Масалница, се градат два моста, кои што ги поврзуваат целата Главовица и Цера, односно обштините Кочани и Македонска Каменица. Мостовите се комбинација од армирано-бетонска и челична конструкција со крилни зидови од двете страни на поголемиот мост во должина од 4 метри. Ке имаат заштитна ограда и преодни рампи, информира Драги Илиевски, раководител на Оделението за уредување на градежното земјиште во Обштина Кочани. Самата конструкција состои од два моста, значи едниот е мало, едниот е по-голем од 8 и од 12 метра. Од прилика се димензиите. Значи, самата конструкција е од бетон и челик. Значи, бетон е сите тие зидовите што се заштитни и подпорите, а челик е конструкцијата на сила. За изградбата на мостовите се наменети 1 милиони 220 000 денари од буџетот на Обштина Кочани. Изведувач на работите е Урбан градба Манолчо Дојел од Скопје. Во скоро време двата моста треба да бидат завршени и пуштени во употреба.